Донесената владина одлука за зголемување на цената на горивата од 3,5 денари по литар е само начин да се полни буџетот, бидејќи најавените зелени проекти нема да ги види никој, изјави пратеникот Иван Јорданов. Не станува збор за 3,5 денари по литар, како што најавуваат властите, туку станува збор за 4,13 денари, со кога ќе се пресмета на 3,5 денари додадената вредност, данокот на додадена вредност. Што значи дека граѓаните по литар нафта ќе плаќаат 4,13 денари. Оваа мерка која ќе има фискален ефект, а не како што најавуваат од владата еколошки ефект, ќе предизвика ценовен шок и продолжување на инфлацијата која што владее во Република Македонија. Граѓаните ќе имаат помалку пари во себе, ќе се намали потрошувачката, а практично во Македонија ќе имаме европски цени со македонски плати. Зошто Јорданов не верува во она што со години наназад го практикуваат повеќе европски земји? Затоа што ние немаме европски стандард и европски плати, ние имаме многу непродуктивни трошоци, кои што владата ги практикува, кои што може да се насочат во еден ваков проект за одржување, односно за подобрување на животната средина, која што владата со непродуктивните трошоци може да го финансира, а не да го плаќаат граѓаните на Република Македонија во една ваква финансиска, економска криза и со едни вакви ниски плати, најниски во Европа. Инаку, според плановите на владата, преку зелената такса се очекува годишно во буџетот да се најдат околу 30 нови милиони евра, кои ќе бидат инвестирани во проекти што ќе обезбедат производство на електрична енергија од обновливи извори.